Манекенка заљубена во себе тврди дека не ѝ треба момче. Се возбудувам кога ќе се видам во огледало. Што би рекле, туго, туго мале. Манекенката Луана Сандијан привлече големо внимание во јавноста кога изјави дека не ѝ треба момче и дека е заљубена во себе. Таа се декларира како автосексуална личност, што значи дека љубовта што ја чувствува за себе ја надминува можноста за љубов кон кој било друг. Како што вели, не ѝ треба момче за да доживее целосно задоволство. Кога ќе се видам во огледало, веќе сум возбудена, изјави Луана Сандијан од Бразил и додаде дека моментално не размислува за врска со некој друг. Значи, девојкава е сама со себе во врска. Сама сум, тоа е најдоброто нешто што една жена може да го направи за себе. Автосексуалноста значи да бидам привлечна за себе. Секогаш така се чувствувам. Само не знаев дека има име, вели манекенката, инаку разведена. Не е ни чудо што е разведена кога е само бендисана. Убаво е да се знае дека не сум луда или нарцисоидна. Не, не, никако не си. Тоа е нешто што многу луѓе го чувствуваат, додава таа. А инаку, што е автосексуалност? Автосексуалноста не е само љубов кон себе. Се работи за самодоверба и чувство на удобност во сопствената кожа. Вие исто така се сметате себе си за сексуално пожелни. Иако ова може да звучи нарцисоидно за многумина, всушност автосексуалноста е далеку од тоа. Нарцисите се сметаат себе си за посебни и се ставаат над другите луѓе. А кога е сексот во прашање, тие се фокусираат на сопственото задоволство. Автосексуалците едноставно уживаат во своето тело.